За Канал 77 од Гостивар се јави Зоран Маџовски. Здраво. Јас сум Зоран Маџовски Гега. Работам како фриленс новинар и забавувач. Моментно сум дописник на Државната информативна агенција МИА и Националното радио, Канал 77. Претходно бев и радиоводител, а изминативе 27-8 години бев ангажиран во неколку радиостаници, телевизии и весници кои сега, за жал, не постојат. Повеќето гостиварци ме знаат и како забавувач и како член на кавер бендови, а сега моментно сум активен и работам со План Џи. Но малкумина знаат дека по наобразба сум техничар за електрични инсталации, што е мојата прва диплома. Па така јас сум и матурант на популарното индустриско или поново општинско среднотехничко училиште. Инаку мојата генерација можете да ја видите на првото колор табло направено и обесено на ѕидовите во 1985 година. Она што го сметам за многу важно е што со сегашните професии се сретнав токму додека се школував во индустриско. Малку чудно, но ако ги познавате наставниците, а некои од нив и денес таму работат, какви се тоа ентузијасти, ќе ви биде многу појасно. Тогаш, а верувам и сега дека е така, дека освен стручната наобразба, во ова училиште му се придава значај и на облагородување на духот. Додека се школував за електроинсталациите научив многу, а дел од тие знаења применувам и денес, а уште ги паметам и равенките за струја, напон, отпор. Секако дека не беше тоа време само на учење и имаше забава. Мојата генерација ги правеше најдобрите средношколски журки, кои во тоа време се викаа игранки и младински вечери. За тие наши идеи пред училишната управа се застапуваа токму наставниците кои не поддржуваа и не поттикнуваа да бидеме уште покреативни. Неколкумина талентирани за пишување и цртање, професорката Елина ги одбра и не држеше некои 3 години да членуваме во тогаш една таква неформална новинарска секција. Правевме ѕидни весници и печатевме периодични изданија, тогаш ги викавме информатори, а сега тоа би било некој училишен часопис. Нашата работа ја поддржува и уште неколкумина други наставници. Тоа беа вистински ентузијасти, луѓе со широки погледи на светот. И ме радува што тогашните наставници, пак на овие сегашните, им го пренеле тој ентузијазам за работата во оние воншколски активности. Доаѓам често да го посетам индустриско и гледам дека сегашните наставници се френдли ликови, а некои и лично ги познавам. И убеден сум дека покрај тоа што ќе ви пренесат знаење, ќе ви помогнат да зачекорите посамоуверено и да ги совладате животните предизвици. Индустриско може да биде вашиот вистински избор.